Неколку тешки случаи на болни од грип се третираат на инфективното одделение во Штипската клиничка болница. Таму дневно помош бараат помеѓу 30 и 40 граѓани поради проблеми со сезонскиот грип. На одделението има десетина пациенти кои се на респираторна програма и е со кислородна поддршка. Некои од нив се тешки случаи, а едно повозрасно лице поради животно загрозувачката состојба е транспортирано на лекување во Скопје. Изјавија од одделението. Иако грипот сѐ уште го има и бројките се мощне големи, лани состојбата во истиот период била подобра. Кумулативните бројки, споредени со минатата година, укажуваат на тоа дека имавме полесна година во текот на сезоната 2023-2024 година, кога е во прашање грипот и болестите кои што се налик на грипот. Меѓутоа, оваа година, таа бројка која што ја гледаме во однос на тие кумулативни податоци е негдека за околу 27% поголема за истиот период од годината. Но, без разлика на оваа процентуална разлика помеѓу минатата и оваа година, можеме да кажеме дека сѐ уште интензитетот на грипот на територијата на цела држава е во средни вредности, односно имаме среден интензитет на вирусот. Сепак, грипот стигнува и за кратко неговата сила ќе ја снема. Очекуваме во наредниот период, како што ќе се зголемуваат надворешните температури, така и да паднат бројките на грип. Претпоставувам дека месец април ќе биде месецот во кој што спорадично ќе се регистрираат случаи и тогаш